како што можете да видите денеска на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип се одржува прв интернационален симпозиум за традиционална кинеска медицина и ова е еден необичен настан не само за македонски, туку и за европски услови, затоа што во Европа многу малку од земите ја имаат имплементирано и инкорпорирано и официјално призната традиционалната кинеска медицина како дел од нивните закони за здравствена заштита. Во здравствените системи на голем број земји оваа традиционална кинеска медицина не е призната, меѓутоа како што поминува времето и како што успесите од функционирањето на методите на традиционалната кинеска медицина добиваат се поголемо и поголемо признавање во светот, така и се поголем дел од европските земји почнуваат да имплементираат ова гранка од здравствените системи. Кај нас во Македонија во 2015 година во Законот за здравствена заштита е призната и официјално традиционалната кинеска медицина како метода и систем во нашиот здравствен закон кој што овозможува и лекување со сите оние методи кои што ги користи традиционалната кинеска медицина, она изворна од Кина. На нашиот универзитет постои Центар за традиционална кинеска медицина, кој е прв таков на Балканот и кој што е сместен во текстилното училиште во Штип. Постои ординација во која што наш професор и доктор од Кина ординира, заедно со неговиот тим од десетина вработени таму, веќе втора година. А она што е интересно за традиционалната кинеска медицина да се каже, е дека е таа поделена на неколку гранки или методи и техники кои што се применуваат. Оние што сигурно сите ние ги знаеме е акупунктурата, хербалната медицина, меѓутоа овдека можеме да видиме дека денеска имаме излагања и за туина масажата, за диеталната масажа, за кигонг масажата, така да сите овие методи, сите овие постапки придонесуваат за третирање на одредени заболувања за кои што западната медицина воопшто нема одговор. Кога ќе ги видите процентуално успешностите, например, на третирање на канцерогени заболувања, на рак на града, со кинеска медицина и со западна медицина, споредбата значи е далеку на страната позитивна на лекување на овие заболувања на методите употребени од страна на традиционалната кинеска медицина. Огромен број заболувања за кои што западната медицина се уште нема одговор, можат да се третираат успешно со методите на традиционалната кинеска медицина и верувам дека оваа гранка нема повеќе да биде стигматизирана, туку наскоро ќе се пробие и ќе можат придобивките од овие методи на традиционалната кинеска медицина да ги почувствуваат не само граѓаните на Штип, туку и пошироко. Декан, кое е значењето на поддршката која што има очигледно од Кина со присуството на амбасадорката на Кина во Република Македонија, па и амбасадорот на Бугарија? Да, значи гледате дека амбасадорката на најголемата земја во светот е присутна на овој настан, тие се активни поддржувачи на традиционалната кинеска медицина во Македонија и активни поддржувачи на сите настани што се на некој начин поврзани со традиционалната кинеска медицина. Покрај тоа, тие се големи инвеститори, зборувам за кинеската амбасада, во образованието и во здравствениот систем во Македонија. Многу скоро ќе видите дека тие имаат соработка и со град, општината на Штип, и ќе имаат многу скоро една иницијатива која што ќе се реализира за еден капитален објект во Штип за обнова и за реконструкција, не кажувам кој, меѓутоа ќе оставам на градските власти да ги кажат тие информации. Посебно ме радува што со нашиот универзитет имаме одлична соработка и секогаш се тука и да поддржат студенти, значи тие секоја година поддржуваат по 10 наши студенти кои што 3 месеци одат во болници за традиционална кинеска медицина во Кина, добиваат стипендии, добиваат плати и добиваат платени престои таму. Освен тоа, поддржуваат научно-истражувачки проекти и во тек е една иницијатива за
донација на опрема за лабораториите на нашиот универзитет. Јас бев дел од истражување предводено од професор доктор Ихе Жу, кој се однесува на влијанието на акупунктурниот третман врз болката. Впрочем, и Светската здравствена организација потврдува дека е докажан метод на лекување на болката, акупунктурата, не само врз болката, тука и на над 140 други заболувања. Во тој правец треба конечно да направиме јасна дистинција меѓу тоа што значи традиционална медицина, традиционална кинеска медицина и што значи алтернативна медицина. Кинеската медицина во никој случај не е алтернативна, со неа не треба да се бават никакви билкари, туку исклучиво обучен медицински персонал кој освен што ќе познава акупунктурата, одлично ќе познава конвенционално и природата и патологијата на било кое заболување кое го третира. Какво искуството од работата со таков врвен стручник од Кина? Професорот има долгогодишно искуство, над 20 години работи во Македонија, претходно има работено и во Народна република Кина, тоа е по потекло од Пекинг. Неговите родители се професори од истата област во Кина, и тој постојано го повторува тоа дека во Македонија луѓето се скептици за акупунктурата, бидејќи долг период овде неа и прават необучени луѓе, кои што само тврдат дека знаат да прават акупунктура. Акупунктурата е сериозна работа, за неа треба сериозен научен пристап и, како што реков, обучен медицински кадар, кој освен од традиционален аспект, ќе ја познава одлично анатомијата, физиологијата, патологијата на секој заболување и на целиот организм. Почитувани присутни, почитувана амбасадорка на Народна република Кина во Република Македонија, би сакал да изразам наше големо задоволство тоа што сте денеска тука, на овој прекрасен настан, на овој прв симпозиум за традиционалната кинеска медицина и исклучителното мото на симпозиумот. Доколку прочитавте мотото, стварно прекрасно мото за тоа што се случило денеска. Јас би сакал да ви посакам успех на овој симпозиум и е добро што универзитетот веќе во повеќе наврати прави вакви настани. И сакам да ви кажам, како студенти, најмногу на вас, бидете горди што сте дел од овој универзитет. Ова е еден од добрите универзитети во Република Македонија. Немој да имате предрасуди во тоа каде сте. Бидете сигурни дека сте на еден од најдобрите. Јас би сакал да ви посакам стварно голем успех, стварно многу да понесете од овој настан, од ова прекрасен симпозиум за оваа прекрасна тема. И мислам дека во вашето идна едукација ќе носите убави спомени од ова што случува на овој универзитет. Бидите горди, реков уште еднаш, понесете го името на овој универзитет. И на крајот би сакал да изразам голема благодарност на деканот Рубин Гулавовски за тоа што стварно вложува многу големи напори во делот на промоцијата на универзитетот. Со тоа би сакал да го прогласам симпозиумот за отворен. Ви благодарам.